Добро, ви благодарам на сите за присуството. Денеска со нашиот кандидат за градоначалник на Куманово, Мартин Костовски, кандидатите за советници, сме во посета на пазарот тука во Куманово. Направивме прошетка, разговаравме малку со луѓето кои што продаваат и со дел од луѓето кои што денес се дојдени на пазарот да купат прехрамбени продукти и едноставно сите само се жалат. Земјоделците и продавачите на тоа дека немаат никаква поддршка од државата во однос на производството, дека веќе силно чувствуваат дека субвенциите се укинати, дека нема авансни плаќања и тоа сериозно влијае на производството, а понатаму и на цените на производите. Граѓаните дека може да купат едноставно се помалку, дека го чувствуваат на тоа што укажуваме целиот изминат период, а тоа се лошите економски политики на владата. За овој пазар конкретно, дозволете да кажам, поради тоа што е дел од луѓето кои што тука работат изразија стравување, дека се слуша и се погласно се зборува дека актуелниот градоначалник Максим Димитриевски планира пазарот да се продаде. Сакам да кажам дека во нашата програма јасно стои дека прво пазарот нема да се продаде, а второ во програмата има многу детален и целосен план како овој пазар ќе се реконструира. Не само да биде покриен, и тоа не вака несоодветно како што е сега, туку да биде пазар по модерни стандарди и со подземен паркинг, за да може луѓето да работат во многу подобри услови. И тоа е само еден дел од проектите. Мартин има навистина многу проекти да Куманово заличи на вистински европски функционален град во кој што ќе има место и содржини за сите, и за младите, и за старите луѓе, и за младите претприемачи, да има културни програми, места за културни збиднувања, едноставно се што му треба на еден модерен европски град.